Американската автомобилска корпорација Амфенол е новиот странски инвеститор кој ќе инвестира во фабрика која ќе се гради во Кочани. Во првата фаза предвидено е да се инвестираат 6 милиони евра, а во фабриката за 5 години ќе бидат вработени 1500 лица. Годинава се очекува да се вработат меѓу 250 и 350 лица. Моментално компанијата работи во изнајмен погон, каде што досега работат 60-тина луѓе. Имаме најава за нов конкурс од 50-тина нови, кој што треба да биде распишан во текот на оваа седмица, и најава дека до средината на наредната година ќе имаме околу 1500 вработени. Тоа ќе значи да многу од нашите сограѓани ќе си ја најдат работата во оваа компанија која што произведува делови за автомобилската индустрија и произведува делови за новите типови на антени. После оваа странска инвестиција следува втората, станува збор за изградба на компанија која е од областа на земјоделието, а е најавена за почеток на месец септември. Втората инвестиција е веќе се забележува на теренот дека се работи. Има цврсто ветување од изведувачот на работите дека до месец јуни ќе ги заврши градежните работи и во месец септември треба да стартуваат со нивното производство. Тука се работи за една мошне современа технологија, за една мошне современа фабрика која што ќе од областа на земјоделието, генетиката, односно тоа е врвна технологија, лабораториска технологија, каде што, според договорот кој што го имаме со нив, тие треба да примат повеќе од 200 ново вработени, воглавном со високо образование и воглавном од женскиот пол. Со овие две нови инвестиции се отвара можноста неколкуте илјади невработени лица од Кочани и регионот да најдат вработување во современи услови и технологија која ќе ја понудат овие две компании.